2,6 милиони евра Штип инвестира во инфраструктура. Само во овој момент градежните екипи се распоредени на повеќе локации во градот, кажа на прес градоначалникот Благој Бочварски. Во Штип интензивно се градат нови и се реконструираат постоечки 32 улици во населбите Баби, Сењак, Дузлак, а исто така и се санираат и обновуваат постоечките улици во градот. Се градат новите улици во близина на објектот Луна Комерц, како и улиците 11-ти Конгрес и улиците 6 и 7 во населба Баби. Две улици кај Радански пат и шест улици кај Сончев град во населбата Дузлак. За улиците во градот, Општина Штип во моментот вложува 38 милиони 353 илјади денари. Предвидена е изградба на пристапен пат за населбата Суитлак, пристапни улици во Горна Железничка, во Блок 2000 и многу други проекти. Паралелно со патната инфраструктура се работи на подобрување на водоводната и канализациона мрежа. Се поставуваат канализациони мрежи во населбите Баби и Суитлак, а исто така се врши поврзување на новите бунари со системот за бунарско обезбедување на вода, што чини 1 200 000 денари. Во селото Љуботен наскоро ќе започне реконструкција на водоснабдителниот систем. Вкупната вредност на досега реализираните и проектите кои се во фаза на реализација се 161 милион денари, од нив 142 милиони се од општинскиот буџет, а остатокот од 19 милиони се државни дотации. Општина Штип, која во ноември 2017 година, кога ја превземавме локалната власт, имаше само 3 милиони денари на сметката, сега за само 10 месеци инвестира и е подготвена да инвестира со 143 милиони денари сопствени средства во инфраструктурни проекти кои што го обезбедуваат долгорочниот раст и развој на нашиот град. Од големите проекти важни за Штип, Бочварски ги издвои градинката во Сењакот, инвестиција од 36 милиони денари, чија изградба ќе почне наскоро, и обиколницата, каде се завршува првата фаза и наскоро ќе започне со реализација на втората фаза од изградбата.